Нови 428 случаи на COVID-19 и 10 починати е статистиката за последните 24 часа. Направени се 1853 тестирања, што е околу 23%. Починатите се на возраст од 53 до 87 години. Институтот за јавно здравје регистрира 128 оздравени пациенти. Најмногу ново заболени има повторно во Скопје 200. Следуваат Тетово со 30 и Прилеп со 29 новорегистрирани случаи. Во болниците во земјава во моментов се хоспитализирани 475 пациенти позитивни или суспектни на COVID-19. Од нив само двајца се на респиратор и тие се хоспитализирани во градската обшта болница 8 септември во Скопје. Таму вкупно се сместени 45 пациенти. На инфективната клиника во изминативе 24 часа примени се 7 пациенти, а таму вкупно се хоспитализирани 100 пациенти, од кои на кислородна подршка се 62 пациента. Во болницата во Козле хоспитализирани се 6 деца и 6 мајки позитивни на COVID-19, едно дете и две мајки суспектни на вирусот. Најмногу активни случаи во Скопските општини има во Аеродром 531, следуваат Центар и Карпош со 448 и 437. Министерството за здравство повторно патува апел до сите граѓани за почитување на мерките за заштита од коронавирусот. Носењето на заштитна маска, одржувањето на физичка дистанца и миењето на раце, одржување на хигиена се единствените мерки кои може да го стопираат ширењето на вирусот. Тие се клучни во борбата со COVID-19. Вкупната бројка на COVID дијагностицирани во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 23.628. Бројката на оздравени пациенти е 17.239, на починати 834, а во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 5.555.